Говецкото поскапо за 100 денари, пилешкото за 60, а табла јајце за 40 денари. Веб сервисот Ценометар МК направи истражување во најголемите маркети во Македонија, кој покажува драстично поскапување на многу производи за кои беше укинато ДДВ-то и замрзнати маржите. Табла јајце која во маркетите се продаваше за 172 денари, сега е 225. Малото пакување јајце е поскапено за околу 10 денари. Поскапени се и замрзнатите батаци за 10 до 20 денари, како и рибата ослич. Пивата се поскапи за околу 10 денари за литар. Брашното тип 400 и зетинот кои требаше да се продаваат по набавна цена или се повлечени од рафтовите или се поскапени за околу 10 денари, зависно од маркет. Кај овошјето и зеленчукот нема значителни промени, но најчесто го нема на рафтовите. Заклучокот на истражувачите е дека ценовната спирала е ослободена без контрола, а граѓаните се снаоѓаат како знаат и умеат. Син ми вика, мајко, нема зетин. И само една качамак брашно нашол денеска, тоа го купил. Лепче купуваме што мора, ако нема правиме качамак. Ама немаме сирене. Имаме продавница и во таа продавница одма утре дента ни кромит, ни пипер, ни партиџан, ни ништо немаше. Све ја не купувам, друг некој купува. И тамо покриен штандот со церада, и тоа го немаше ништо. Од зеленчук немаше ништо, а зејтин имаше така тек тук. Тоа е само краткорочно, после киси оди уште на полошо. Тера тоа киси оди на полошо. Со владините мерки, белиот леп, зетинот и брашното тип 400 треба да се продаваат без маржа, односно профит. Укинато и ДДВ-то за лебот, чекерот, брашното, зетино, трајното млеко, свежото месо, зетинот и јајцата. Највисоката трговска маржа е утврдена до 4% на продажната цена во трговијата на големо и 3% во трговијата на мало. Но иако мерките веќе излегоа во службен весник, на трговците им е даден период од 2-3 дена да ги прилагодат фискалните сметки на новите цени, што очигледно дел од го злоупотребуваат за да ги поскапат производите.